Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите шнелнокли. Најпрвин ги кршиме јајцата и ги двоиме белките од жолчките. Белките ги ставаме во еден поголем длабок сад, а жолчките ги ставаме во друг сад настрана. Потоа со миксерот ги матиме белките. Во едно тенџере на оган пак го ставаме млекото да се вари. Непрекинувајќи со матењето на белките, го додаваме шеќерот. Потоа го додаваме и ванилиниот шеќер. Продолжуваме да матиме со миксерот додека не се растопи шеќерот. Со лажица земаме од добиениот шлак и ставаме во тенџерето со млекото на оган. Го тргаме тенџерето од оган и го ставаме на работната маса. Добиените форми со лажица ги ставаме во чаша за сладолед. На оган пак ставаме една тава и во неа додаваме вода. Во садот со жолчките додаваме густин и брашно. Промешуваме со жица за матење и садот го ставаме врз тавата со вода на оган и продолжуваме да матиме со жицата на пареа. Потоа смесата ја разредуваме со топлото млеко. Повторно матиме со жицата и садот го ставаме на работната маса. Потоа со црпалка земаме од кремот и ги преливаме шнелноклите. Одозгора ги наросуваме со ситни парчиња чоколадо. Добар апетит!